Гласот на Америка на македонски. Преквер на деценија вашиот прозорец кон сад. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е Гласот на Америка на македонски, ТВ журналот News Flash. Со вас во оваа емисија ќе биде Јане Бојаджиевски. Преку 120 лица загина, 1300 се водат како исчезнати во северозападната кинеска провинција Гансу, поради лизгање на земиште, област претежно населена со тибетјани. Со оваа вест ја почнуваме денешната емисија. Спасувачките екипи се во трга со времето во потрагата по 1300 лица кои се водат како исчезнати во поплавите и лизгањето на земиштето во северозападна Кина. Во покрината Гансо, понеделникот била извлечена жива 74-годишна жена. Премиерот Вен Джимбао по втор пат го посети погодениот регион и ги повика спасувачите да не се откажуваат од потрагата по преживеани. Новинската агенција Ксинхуа јави дека досега се пронајдени 137 тела. Поплавите во Пакистан по обемот на несреќата може да се полоши од трите последни природни катастрофи заедно. Земјотресот во Хаити во јануари, цунамито во 2004 и земјотресот во Пакистан во 2005, соопштија Обединетите нации. Спасувачките екипи велат дека континуираните порони дождови ја вложуваат состојбата во која досега загина 1600 лица, а беа погодени 15 милиони. Започнаа првите судења на притвореници од Гвантанамо под владата на председателот. Понеделникот е закажан распит за Ибрахим Ахмед Махмуд Алкоси, суданец кој минатиот месец се изјасни за виновен за заговор и материјална поддршка на тероризам. Канадскиот државјанин Омар Кадар, пак најмладиот затвореник во Гвантанамо, ќе се појави на суд во вторник. Кога беше фатен во Афганистан во 2002, имаше само 15 години, а е обвинет за убиство на американски војник со граната. Во продолжение на News Flash, State Departmentот објави извештај кој вели дека јадрото на Алкаида, кое се крие во Пакистан, останува најголема терористичка закана по американската домашна безбедност. Годишниот извештај пресек на 2009. Наведува и поместување на терористичката активност од Блискиот Исток во Јужна Азија. Редовниот извештај што Стеј Департментот го издава по налог на Конгресот, за прв пат наведува дека имало повеќе терористички инциденти во Јужна Азија отколку на Блискиот Исток. Од околу 11.000 во 2009, дури 75% се случиле во овие два региона, вели Рас Траверс, заменик директор на Националниот Центар за контратероризам. На Блискиот Исток во последните 3-4 години значително опаѓа се купниот број. Во Јужна Азија обратен тренд. Овој регион бележи повеќе насилство од Блискиот Исток. Во терористички напади лани загинале речиси 16.000 лица, што е благо намалување од 2008. Главни земји, спонзори на тероризмот, и натаму се Иран, Куба, Судан и Сирија. Има нагло паѓање на тероризмот во Ирак, но и негов пораст во Афганистан, каде нападите и жртвите тројно се зголемени. Координаторот за контратероризам во Стејт Департментот, Данијел Бенджамин, вели дека Алкаида на Осама Бин Ладен во Пакистан останува главната терористичка закана за САД и американските интереси. Организацијата ја нарече прилагодлива и издржлива, иако лани забележала големи загуби. Алкаида се соочува со големи загуби во највисокото раководство и затоа се потешко собира пари, обучува нови луѓе и планира напади надвор од регионот. Извештајот ги издвојува Еритреја и Венецуела дека не соработувале целосно во контратерористичките напори. Северна Кореја беше симната од листата држави спонзори на тероризмот во 2008, но Бенджамин вели дека САД ги разгледуваат неодамнешните извештаи дека земјата се обидела да прошверцува оружје до Талебан во Афганистан и Хамас и Хезболах на Блискиот Исток. Иако жените и натаму се се поприсутни во многу професии, каде некогаш доминирале мажи, од право медицина па се до тешка физичка работа, како во полиција или армија, градежништвото се уште се смета за машка област. Непрофитна организација во околината на Вашингтон започна да обучува жени со ниски примања токму за оваа професија, за да им ја зголеми самодовербата и за да најдат подобро платено работно место.
Джеклин Агилера е фризерка, но наместо ножици, та секоја сабота работи со електричен шрафцигер. Учи како да монтира врат. На почетокот беше тешко, имавме обука од еден ден, ја поправивме вратата, веќе следната недела имавме тест како да ја поставиме. Мерцедес Родригес емигрирала од Перу, а во моментов чисти куќи, објаснува зошто сака да се обучи за, како што вели, работата за мажи. Затоа што дава повеќе пари. Во моментов има мала побарувачка за чистење станови и канцеларији. Каса де Мериленд е непрофитна организација што обезведува ваква обука и нуди програми за вработување во околината на Вашингтон. Тони Кравиото е виш управник. Целта на жените е да се обучат за повисоко платени работни места во градежништвото. За чистење се плаќаат 8 долари на час, наспроти минимум од 13 долари за работа во градежништвото. Деветнеделниот курс вклучува електричарство, поставување на подови, плочки и водоводжиство. Инструкторите велат дека жените се пријавуваат и од друга причина освен финансиската, за зголемување на самодовербата. Некои од најголемите имиња во професионалната кошарка си ги испробаа силите со американскиот претседател Барак Обама на неформален натпревар во Вашингтон. Меѓу звездите Леброн Джеймс, Двејн Вејд, Кармело Ентони и Чонси Билапс. Од ветераните Меджик Джонсон, Бил Расел, како дел од програмата за забавување на повредени воени ветерани. Настанот беше затворен за медиумите, така што не знаеме колку тројки уфрлил и председателот и дали одиграл добра одбрана против Леброн. Утре во Ньюс Флеш, загаденоста на воздухот од издувни гасови во градските средини. Многу поголема опасност од колку што се сметаше. Ова се тврди во ново истражување за кое ќе говориме во утрешната емисија. Утре во Ньюсфлеш, срцеви и мозочни удари од нечист воздух. Дури 1 до 2 часа вдишување издувни гасови може да биде опасно, предупредуваат лекарите. Гледате утре во Ньюсфлеш. Го гледате Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледаме утре.